Добар ден на сите, драги пријатели, граѓани, граѓанки, другари, другарки, почитувани представници на медиумите. Денес стојам пред вас не само како носител на листата во изборната единица 4, туку како некој кој целиот свој живот и кариера ги посветил на здравството. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија имаше таа одговорна улога да раководи со здравството во време на најголемата здравствена криза во човечката историја. И покрај сите предизвици со пандемијата успеавме да реализираме низазначени проекти и реформи. Со овие проекти го напредивме статусот на здравствените работници и ги подобривме услугите за граѓаните. Ги покачивме платите на лекарите и сите здравствени работници. Реконструиравме историски најголем број на објекти и набавивме многу модерна медицинска опрема. Обезбедивме квалитетни лекови, инсулини и биолошка терапија, а се грижевме и за најранливите категории, пациентите со ретки болести. Гледајќи кон иднината, подготвивме план и програма за целосна трансформација на здравствениот систем. Нашиот план за следните 4 години е амбициозен, но реален и насочен кон клучните проблеми и реформи потребни во здравството. Предвидуваме укинување на партиципацијата од 20% за сите јавни здравствени услуги, обезбедувајќи финансиските ограничувања никогаш да не стојат помеѓу граѓаните и нивното право на здравје. Ја препознавме критичната потреба од специализирани медицински професионалци во нашата земја. Во овој мандат распишавме над 1000 специализации и субспециализации. Во следниот се обврзуваме дека ќе распишаме уште 1000. Ќе отвориме нови можности за нашите амбициозни медицински умови. Наша клучна цел е да осигураме дека нашиот здравствен систем е зајагнат со експертиза и посветеност. Одлива на кадар е предизвик за целиот регион. Многу од нашите таленти ја бараат својата можност во странство. Веќе започнавме успешен процес на обезбедување европски услови за работа за нашите здравствени работници преку покачување на платите, платените специализации и едукација. Сега наша цел ќе биде и да го надградиме овој модел и да обезбедиме враќање на дел од македонските лекари кои работат во странство. Ќе понудиме европски плати за лекарите кои што сакаат да се вратат дома и да работат и да ги едуцираат нашите млади лекари тука во домашни услови во нашите болници. Посветени сме на значително подобрување на финансиската состојба на нашите здравствени работници. Откако вкупните примања на лекарите специјалисти се повеќе од двојно зголемени, во следниот мандат се обврзуваме дека платите на лекарите специјалисти во терцијерното здравство ќе биде 180.000 денари. Во секундарното здравство 140.000 денари. На општите лекари 120.000 денари, на медицинските сестри со висока школа 90.000 денари и на медицинските сестри со средно училиште 60.000 денари. Не ги забораваме и приватните специализанти кои работеа без пари и ние ги плативме за прв пат во 2018 година. Сега се обрзуваме дека нивните плати ќе растат согласно растот на просечните плати во здравството. Ова е правична компензација за оние кои го посветуваат својот живот за спасување на други. Во дело на реконструкциите направивме многу, но овој е процес кој не запира и никогаш не е доволно. Со нашиот план планираме целосна реконструкција и реставрација на сите секундарни здравствени установи во нашата земја. Ќе осигураме дека секој агол на Македонија ќе има пристап до медицински услуги од највисок степен. Продолжуваме да се грижиме и за најтешко болните. По воведувањето на биолошката терапија се обврзуваме дека ниту еден пациент нема да биде оставен без оваа квалитетна терапија. По укинувањето на паралелниот увоз за лекови и обезбедувањето на оригинални инсулини за повеќе од 20.000 пациенти со диабет се обврзуваме на воведување уште 3 нови квалитетни лекови од оваа група. Приоритети понатаму ќе останат пациентите со ретки болести. Во првиот мандат го зголемивме буџетот за 200%, воведовме 7 нови лекови. Сега се обврзуваме дека секој нов лек кој ќе се појави било каде на пазарот ќе биде достапен и за нашите пациенти со ретки болести.
Понатаму планираме значително подобрување на условите за студентите. Во следните 4 години ќе ги удвоиме квотите за упис на медицинските факултети, на медицинскиот, стоматолошкиот и фармацевскиот, и целосно ќе се укине партиципацијата. Со тоа ја решаваме критичната побарувачка на здравствени работници и инвестираме во иднината на македонската медицина. Развојот на новиот медицински факултет во Битола е доказ за нашата посветеност на образованието и иновациите во здравството. Символизира нова ера на медицинска едукација во земјава. Ке го подигнеме на врвно ниво со цел продуцирање на квалитетни кадри кои ќе бидат иднината на нашето здравство. Во изминатите години здравството испиша и многу убави приказни, како успешните трансплантации, воведување десетици нови хируршки методи, за што сум навистина горд на моите колеги. Во следниот мандат ќе продолжиме да унапредуваме гранката на трансплантацијата и се обврзуваме да воведеме роботската хирургија. Имаме врвни лекари кои ќе ги поддржиме во својата надграба согласно светските трендови. Почитувани присутни, драга Јована, ние развиваме социјално здравство, кое дава грижа на сите луѓе. Ниту еден пациент не е оставен без здравствена грижа и нега и третман во изминатиот и тоа како комплексен период. Сега се обврзуваме дека тој квалитет дополнително ќе го подобриме. На таа основа градиме и нов систем. Како во здравството, така и во социјалната сфера се направи многу, сега се планираат и многу нови мерки. Јована, што е најважно за грижата за нашите граѓани? Така е, Венко, се согласувам. Тоа е вистината и покажавме и докажавме дека се грижиме за сите. Тоа се нашите принципи и нашите вредности. Продолжуваме затоа што сега е време за подобро и за повеќе. Продолжуваме да се грижиме за сите оние кои што се грижеа за нас, за нашата највозрастна категорија на сограѓани, за нашите пензионери. Се обврзуваме на минимална пензија од 20.000 денари, просечна пензија од 30.000 денари. Усогласување на пензиите секој јануари и јуни секоја година. Воведуваме новогодишен пакет за сите пензионери во висина од 6.000 денари. Картичка за пензионерски попуст, за попуст од 30% на прехранбени производи за секој пензионер. Се обврзуваме да изградиме 12, најмалку 12 нови домови за стари лица. Како што се грижиме за нашите пензионери, така продолжуваме со грижата и за нашето најголемо богатство, за децата. Во изминатите години покажавме како се градат градинки. Изградивме 84 градинки, отворени, а 20 градинки се во фаза на изградба. Продолжуваме со отварање на нови градинки и се обврзуваме да го зголемиме опфатот на децата во градинки до 70%. Сите сме еднакви. Затоа ќе обезбедиме инклузивни игралишта и сензорни соби во секоја градинка, во секоја општина. Бесплатни логопедски и дефектолошки третмани за секое дете. Продолжуваме да се грижиме и за лицата во социјален ризик. Повеќе за сите. Затоа се обврзуваме да ги зголемиме сите права од детска и социјална заштита за 30%. Услугата помош и нега во домот да биде достапна во сите општини. Обезбедуваме 375 социјални станови, да обезбедиме подобар животен стандард на 375 семејства. Младите беа и останаа наш најголем мотив, затоа што младите се нашата иднина. Нивната економска независност е наша гаранција и стабилност.
Го зголемуваме младинскиот додаток од 3.000 на 5.000 денари месечно. Се обврзуваме да го зголемиме опфатот во гаранција за млади за 50%. Обезбедуваме софтвер за активација на млади по примерот на Словенија. Се обврзуваме да продолжиме да градиме еднакво и праведно општество. Еднакво општество и еднакви можности за секој. Едно општество за сите. И затоа, Венко, зборувавме за социјалните и за здравствените политики кои што се нераскинливо поврзани. Покажавме и докажавме дека ги унапредивме и ќе продолжиме со унапредување во нивната комплементарност. Имаме, со години наназад покажавме дека имаме искусни и врвни професионалци и во секторот здравство и во секторот социјална заштита. И затоа нашите поставени цели за онаа за кое што зборувавме и јас и ти се реални и се многу остварливи. Грижата за сите не е само наше ветување. Грижата за сите е наша мисија. Дали се согласуваш, Венко, со ова мое мислење? Така и ова нашите ветувања се и храбри и амбициозни, ама сум сигурен дека со многу посветена работа сме спремни да ги оствариме, исто како што го остваривме тоа што до 2018 година изгледаше невозможно. Инвестицијата во здравјето, во здравството е инвестиција во иднината, а од иднината нема откажување. Нема откажување. Благодарам.